Значи, не само за Косово и за Србија, туку исто така е значен и за регионот, но и за поширок, така што самите сте имали можност да го прочитате договорот, таму има импликации и врз на односите на државите од Блискиот Исток. Така, например, и Србија се сложува да го помести, да помести својата амбасада од Тел Авив во Израел во јули 2022, меѓутоа исто така Косово и Израел си се признаваат меѓусебно. Тоа значи дека всушност американската администрација ќе ги земе за репер овие две држави и овој спор кој ќе биде конечно разрешен и за останати отворени спорови и незавршени прашања во останатите делови од светот. Самиот факт дека Србија се обврзува на прекинување на кампањата за непризнавање, односно публикување на признавањата на државата Косово од дел од државите, и фактот што од страната на Косово не се бара истото да го направи всушност да не воспостави дипломатски односи и да бара признавање од поедини држави на кои што тоа го немат направено до сега, говори за тоа што и во вашата најава на вестите одеше, а тоа е дека конечниот договор, тоа што секој веќе го знае, го очекува, иако некогаш не толку експлицитно се кажува, дека конечниот договор ќе мора да ги опфати елементите на меѓусебно признавање,